Во Домот за култура „Марко Цепенков“ во Прилеп, Фотокиноклубот Прилеп ја одржа 10-тата јубилејна клупска изложба на уметничка фотографија, која што традиционално се организира секоја година во чест на фотографот Јордан Зазоски Зазо. На изложбата беа представени 61 дело од 57 автори. Клубот е доста активен, има многу млади кои што членуваат, а кога станува збор за подмладокот, можеби е меѓу најактивните и првите во Македонија. Има доста деца кои сакаат да напредуваат во делот на техничките науки, кои ги остваруваме во Здружението за техничка култура „Народна техника“ Прилеп, во нивна соработка, исто така со Фотосојузот на Македонија, Киносојузот на Македонија, Националната фотоунија на Македонија. Сите тие се наши соработници кои ни помагаат нашите деца да се изградат, понатаму продолжуваат на факултети за таа уметност. Некои се одлучуваат како професија, некои како уметност. Младите фотографи велат дека сакаат професионално и во иднина да се занимаваат со оваа уметност. Потенцираат дека денес фотографијата нивните врсници многу често ја користат на социјалните мрежи, но дека тие фотографии не се воопшто според правилата за правење на уметничка фотографија. Љубовта кон фотографијата ја започнав преку мојот брат, кој што тој претходно се занимаваше со фотографија и кога тој не можеше да биде дома, јас му ја земав неговиот фотоапарат и правев неколку сликчиња кои што тој доста строго ме критикуваше, ама и поради тоа ме предизвикуваше да направам се подобра и подобра фотографија. Љубовта најпрво започна со учење на фотографијата, со мотивација за креативност, така се изразував. Почнав да сликам со телефон, најпочетно, потоа со еден обичен апарат. Исто така во фотокиноклубот почнавме со курсеви за фотографија, каде што се надоградував со познавањата за фотографијата. Колку денес младите се служат со фотографијата на социјалните мрежи, ја сакаат оваа уметност, ја користат? Денес младите се служат со фотографија, но не на ваков начин, на послободен начин, не по одредените правила, а вака конкретно како занает, се помалку и помалку. Изложбата ја отвори градоначалникот на Прилеп Борче Јовчески.